Охридското црно вино произведено од старата охридска сорта на грозје се враќа на трпезите. Охријанецот Будимир Соколович, собственик на мала винарија во стариот дел на градот, за околу еден месец ќе го презентира најновиот производ на винската индустрија во Македонија, охридското црно вино, направено од автохтоната сорта на грозје, која ја има само во Охридско-Преспанскиот регион. Сега за сега само го промовираме, праќаме информации и негде се надам дека за месец дена дека официјално и ќе почнеме со работа и тогаш ќе ги презентираме сите 4 сорти на вино кои ќе ги имаме. Првата сорта ќе е Ракацители, тоа е најстарата жива сорта на грозје во светот. Второто вино ќе е Амфора. Тоа е памет, направен во автентична античка амфора, по истата методологија како што е правено пред 2000 години. Третото вино е Охридското црно и Вранец. Сите 4 се од Охридски вински регион. Соколович смета дека Охрид покрај останатите форми на туризам во својата понуда може да го вметне и винскиот туризам, бидејќи Охридскиот регион ги има сите потребни услови за негов развој. Мислам дека има голема можност за развивање на винскиот туризам покрај летниот туризам, покрај авантуристичкиот туризам, секако тука е и треба да е застапен и винскиот туризам. На неколку студиски патувања во Словенија и во Хрватска по винари, во мали винари бутик, видов дека има огромна можност за развој, за напредок во тој сегмент. Мислам дека туристичката понуда во Охрид се уште не е максимално исполнета и мислам дека има уште простор за нови понуди. Винаријата, како и просторија за дегустирање на вина, е една од можностите за дегустирање, за зголемување на туристичката понуда во градот. Соколович вели дека вината произведени во неговата винарија можеби не се некои врвни вина по својот квалитет, но се единствени бидејќи се произведуваат од ретки сорти. Многу интересен и единствен е и начинот на производството на виното во новоотворениот вински подрум. Тоа покрај во бочки ќе се чува и во специјални садови амфори.